Најболна тема во моментов за граѓаните се патните исправи. 12 февруари е рокот кога мора да се заменат. Еве лично јас повеќе од месец дена не може да извадам пасош, односно не е изготвен. Од друга страна во 2021 последниот пасош кој што сум го добил, тогаш не е издаден со новото уставно име, иако е склучен пред шпанскиот договор. Зошто? И видете, јас пред неколку недели бев критикуван зашто бев брутално искрен пред граѓаните. Да, рековте дека нема, дајте да не ги лажеме граѓаните, бидејќи пред шпанскиот договор не може да се смени. Лидерот на опозицијата велеше ке достави представка до Уставниот суд, за да потоа дојдат на тоа што јас го кажав, дека треба да се реорганизираме за да им помогнеме на граѓаните. Од 12 февруари, патните документи со старото име нема да важат. Што лицата кои што се затекнати ни светот, како ќе се вратат дома? Ги има дома информирано сите држави дека тој пасош е неважечки. Ние веќе се реорганизираме во Министерството за надворешни работи. Имавме комуникација со сите дипломатско-конзуларни представништва. Праќаме луѓе на испомош. Се организираме на двосменско работење за да им излеземе во пресрет на тие што ќе имаат потреба да се вратат во државата и да бараат патен, да бараат патен лист. Тоа што сум задоволен е што новиот премиер на првата седница веднаш формираше работна група за да се изнаоѓа решение. Решенија кои што неколку сценарија се развија од можноста државата да компензира за тие кои што имаат важечки пасош, а заради договорот треба да ги сменат, до можноста за реорганизирање на службите. Денеска имаше прв состанок на таа работна група и ќе треба да го реферираме премиерот за заклучување. Ако добро ве разбрав, значи рефундација на средства кои се потрошени, а веќе имале издадено нови лични документи. За сега е на ниво на сценарија кој што се разгледа. Но се разгледува и таа опција. На првата, да, се разгледа и таа опција на првата седница на влада, на барање на премиерот Џафери. И ние сега како работна група од министри треба да го му реферираме на премиерот за нашите предлози, како сметаме дека може да им се излезе во пресрет на граѓаните.